pasito para adelante, María. Dos, tres, un pasito para atrás. Dos, tres, un pasito para adelante, María. Dos, tres, un pasito para atrás. Ще загрявання саме на початок. Може посапак. Хайде си, Елена, сте трьох мікрофонів на місці. Добре, дай в те, повторно. Дебучиня, сіднете си тук і на домина. Не знам дали се обвестуваше песната, може ли? Чекай. У, я се умрива. Сега ви помогнеме. Со микрофончиня. Чекайте малко. Добре, емисия го жива, се разбираме. Само да найдам един микрофон, извини. Свободно можеш да го. Лиля, те мувам сама, ето така. Така сме. Добре. Цете, чекай. Жишко ми е. Айде едно кило марамици сега. Да, ова сериозно се събаруваат. Калории во истинска смисла на зборот. Како, Лике? Чекай да взимаме. Здив, дали беше добар Рики Мартин, само да ме прашам? Одличен беше. Така? Да. Значи, ние рекоте дека треба да се погоди битот. Сега ќе се обидам музата да се ги прикрстам. Тебе, како ќе се прикрстиш? Ето, да. Инаку вака, да ги поздравиме до мене, Јелена Савич. Во белото е, да не ја погрешам, Тамара Јовановска, лиценциран инструктор, така, за Kango Jumps програмата. И Елена Пишовска, дамите, кој што ова утро не размрда. Изгледа, ќе биде прашање, па одговор. Да, вие добри сте, земавте слив. Супер сме, одлични. Да, може да откриеме што е Kango Jumps програмата, една нова, релативно нова во Македонија. Ти кажате какви дека. Ајде, зашто станува збор? Вака, пред се здраво, ви благодарам на поканата, да ги поздравиме сте гледачи. Kango Jumps е доста интересна програма, која што сега... Интересна. Да, сега почнува кај нас. Јас официјално започнам со тренинзи во октомври. Значи, од лани е донесено, иначе ни светот е веќе со години наназад. Има традиција, така да тоа е. Од каде идејата ве токму ваква нешто да тренираш? Предпоставам дека си била физички активна низ годините и впрочем, тоа се гледа и по телото. Да, нели, предпоставам си вежбала многу работи низ животот. Од каде идејата да започнеш со вакво нешто и да бидеш тренер? Да, точно. Значи, од дете сум активна и настолу не можам без спортот. Тоа е како дел од мене. Kango Jumps видов искрено на YouTube и на Facebook прво. Некои пријатели имам... Главните медиуми во денешно време. Нема да сам интернет револуцијата си прави своја дефинитивна. Да, значи видов некои пријатели кои што ги имам од Србија дека од тоа го вежбаат и мене беше доста интересно. Сакав ништо такво да започнам со вежбање. А кога видов дека веќе во Македонија е почнат официјално лиценцирани инструктори, се пријавив и решив тоа да го работам. Се пријавуваш, ја добиваш лиценцата и веќе си инструктор по Kango Jumps. Да, се пријавуваш, имаш пракса и теорија. Значи мораш да ја поминеш пракса. Да, можеш и ти. Да, потезиме. Видов дека можеш. Не, сериозно, Цеце во петокот кога ми објасни зашто всушност стана збор, се плашев дали воопшто да влезам во овие, како да ги кажеме, обувки прекрасни. Скокнувачки обувки. Скокнувачки обувки, така? А што е, например, ова? Ајде речем, ова е као нека гума, предпоставам. Да, гумата конкретно е тоа што ги држи да ни бидат лизгави, нели самата пластика ви лизгала. Не може да паднеш, јас тоа кажав, се плашав дали напред или наназад ќе отидам, ама... Да, ти ги испрова. Да, ама буквално те држат. Да, те држат во баланс, значи тие се пред са направени за, значи првична нивна функција, за луѓе кои што се спортисти, атлети, после повреда во боравување да може повторно да вежбат. Првично се измислени за џогинг. Значи, за џогирање, да, затоа што ги... Сова джогира. Да, џогираат. Сприт се затоа ги заштити зглобовите, затоа што 80% од ударот го абсорбира. Да, не се забележува никаква болка при самиот... Како се, како ви рекопе, ке федерирање? Да, Марко вика, ке федерираме са вајле, он вика. Сериозно, може, например, на стаза на Кейна Вардар со овие слободно да... Да, летава многу чисто, ке ме гледате. Сериозно? Да, да, да. Се приклучуваме. Е многу интересно, ке ги прашаме и дамите во студио. Најчесто днес знаеме дека
особено дамите одат кон, не знам, зумба, пилатис и така натаму, меѓутоа ова е сосем камбоджанци, дефинитивно веројатно ќе направи една револуција во 2017 година. Како одлучувате конкретно за ете да ги примените овие часови? Епа, всушност како што рече самата Тамара, јас дознав преку Facebook. Предходно се знаевте? Не. И се запознавате толку поради и одлично. Да. Инаку имам доста пробано работи, како на пример аеробик, степ аеробик. Меѓутоа дефинитивно е нешто многу поразлично, како подскокнува стандардот. Да, и многу интересно, имаме многу добра женска екипа, се дружиме меѓу себе. Има ли момци? Или или малку се скептични и не страв да се качат на овие. Па скептични си искрено, значи тоа или мислам така нас ни свитат доста машки вежбаат. Со тоа што сум имала и машки на час, значи доста им интересно, има само позитивни коментари. Ама не се задржуваат. Не се задржуваат од причина што ние сме стварно можени на час. Не, вака, јас сега ќе почнам да сите. Не можат од многу галама, не можат кога сме са таа енергија. Така? Женска, да, лика. Не, интересно е тоа што еве ќе им дадам стимул на момците кои што не гледаат во моментов, бидејќи што постојат обувки со поголема бројка, значи дека се наменети значи, и за... Значи дека и важи може да вежбаат. Елена, колку време ти практикуваш канго джампс? Па од самиот почеток сум со Тамара, почнавме, беше многу интересно и продолжив. Што значи тоа почеток? Колку време во Македонија веќе? Започнав во октомври, така, немаме ни година. Да. Уху, супер. Да. Ние ќе доеме на роденденска забава, ако правите заедно да рипаме. Може ли да? Да, колку трае да речеме еден час поиграње токму со овие обувки? 60 минути. И тоа е тоа. Да. Е сега да речеме има програма, сколка мене еден нога па подоцна не знам некаков друг друга програма или како иде еден час. Да, или... значи има неколку основни чекори кои што се применуваат во текот на тренингот. Тренингот се состои од загревање, или овој главниот дел на вежбата и истегнување, односно ладење. Еве како изгледа еден час? Да, тоа е делот за чекури така што ја користиме. Значи така е направена програмата да го фаќа буквално целото тело. Да, тоа сакам да прашам кои мускули најмногу се активираат во дали нозата, оние на нозата, бидејќи нели најмногу ги користиме или буквално целото тело работи? Е, така, добро прашање, че буквално на целото тело, затоа што пред се заблуда, луѓе во нели кога гледаат, мислат дека работа само на нозе и на задник, затоа може би машките не го гледаат како машки спорт, нели? Но работи целото тело, значи при самиот скок мораме да го активираме секој мускул на телото. Работа раце, работи стомак, работи грбот, затоа што самите кундури го држат исправен рбетот и тираат правилно се развива. Затоа дури е препорачано за луѓе кои што имаат проблеми со грбот и со рбетот, дека е препорачано да ги имаат овие вежби. Дури слушам бремени жени. Погреш. Дека не... Да, значи единствено не може бремени жени да вежбаат, или затоа што сепак е скокање и е, да, мислам сепак е да цел саат кукање, така да бремени и зависност од начинот на породување 3 месеци после пораѓање имаше, инаку да, после тоа за враќање во форма. Па јас мислам дека после пораѓање ова е мислам дека најдобро топење на калории плюс имате забава. Сепак ја спомнавте и музиката дека е многу важна бидејќи се чекори односно се музика најчесто да се велиш битот е многу важен. Да. За да нели може да веројатно да се одржи некаков ритам на часот во текот на тие 60 минути. Каква музика најмногу практикувате да имате? Имаме значи музика која што е доста енергична, а минимумот ни е 132 бита, или потоа се зголемува во зависност од групата колку е спремна. Значи цела тие 50, односно 60 минути е истиот бит, цело време и се држи ритм. Главно се хитови, микс на хитови, така. Значи вие всушност имате забава една, на која што се танцувате, се играте, супер. Девојки, како вас ви го промени животот Канго Джампс програмата? Со оглед на тоа што нели сте, да кажем, од самиот старт, односно неполна година, зошто на другите и девојки, и жени, и момци би им препорачале да ви се приклучат, што е она што поразлично од се претходно што сте го доживеале? За мене е нешто многу интересно, ново е, возбудливо е. Не знам, поразлично е било каков друг спорт. Мене тоа ме привлече. Да, каде се лоцирате и дефинитивно секојдневно може да ме комуницирате, да се вклучат како дел од програмата? Па моментално тренинзите ги држиме во Лептокарија. Може да ме најдат на Facebook фан страната Jump Up, цртичка Канго Джампс Пауер. Запомнете. Да. Ива, се пишува. Ете, Канго Джампс Пауер, така ќе најдете на Facebook. Да, така може да најдете, значи Jump Up се вика студиото.
И таму има нели телефонски број, инбок, значи за пријавување. Колку пати неделно? За повеќе информации. Можеме? Па моментално има 4 пати неделно, ќе има и 5-ти термин, почнуваме една нова како проект, да? Кој што ќе биде бикини боди челендж. Ке трае 3 месеци. Спремаме за лето. Да, затоа што... Ти се вежба во бикини? Да, ти се вежба во бикини. Тоа е прво нешто што паѓа на памет. На машко што му паѓа на памет. На машко што му паѓа на памет. Целта е да се постигне добар резултат, значи да има континуитет во вежбањето, односно тие 3 месеци од 15 март до 15 јуни, каде што значи дефинитивно ќе има резултат со тупање на масти, целулит или намалување на обем и да можеме спремни да отидаме на плажа. Апсолутно. Чисто онака од она што си го прочитала можеби како литература конкретно за овој спорт, интегрирано е ни светот, како што споменала, сега да, знаеме дека да. Ние речи се посвестен последни, меѓутоа добро што го имаме сега. Па да, ни цел светот значи доста актуелно, има многу студија нели во странство. Е сега целта е кај нас да се дуе се на некоја многу повисоко ниво, значи има нели треба време луѓето да го запознаат, али од самиот старт има доста добар одзив. Има голем број на заинтересирани вежбачи и сметам дека тек до прва ќе се развива добро. Ти ми спомена дека има и во другите градови во Републикава, така? Да, има во повеќе градови во Републикава, се искрено не знам точно, ама има во Гостивар, има во Куманово, има во Велес. Има уште неколку градови сега не. Така, добро. Меѓутоа поголемите градови дека е проширено, да. Да. Елена, тебе што ти промени оваа програма за вежбање? Зошто ти би им препорачала? Дали твоите другарки доаѓаат сите заедно вежбате или ти си единствената што практикува ваква малку поинаква програма? Е па главната причина поради која што сушно запишав на спортот е затоа што само што се бе вратила во Америка, бев точно 4 месеци, знаете, во Америка се е фаст фуд. Аха. Така е. Многу накачив. И реално сакав да се запишам на нешто, ама бидејќи имав се пробано и знаете некако досадно беше. Решив да се запишам на Kengo Jumps и реално многу прво многу ти беше позната програмата од Америка? Is there Kengo Jumps in America? Не знам кога бев во Мајами, имаше доста луѓе што на пример на стаза идат со со сериозно? Да. И замисли сега да ги испровоцираме адвокатите или оние да речеме што се професии и да до суд токму со овие. Тоа би било интересно. Нема многу мотивацијско. Например, буквално го менува начинот на живот. Почнуваш поправилно, се схрануваш, полесно се заспива. Буквално се менуваш. Има многу бенефити. Да. Да. И брзо се топат калории? Да. Или? Да. И реално многу, бара мене, многу ми помага за концентрација. И буквално би рекла дека е стрес релиз, пошто навистина скокаме и онака како што ти е тешко, онака си можеш да се... Како вентил издувен, дефинитивно во овој позитивен хаос во кој што живееме 23. Тамара, јас сака да те прашам, еве ако некој сака да доаѓа, треба да ги има овие обувки купено или може да или се изнемуваат кај вас? Како оди освен или ова е еден, да кажам, најважен дел од опремата која што е потребна нели за да се реализира частот. Останато тоа е да си во спортска удобна гардероба или во фармерки. Ма денес се фармеркиве. Така е. Добро, ова е како за до работа, ако годиш. Значи, вака, обувки да може секој да си ги набави и купи, са тоа што за почеток нели ги имаме ние во студиото, така да единствено што треба се јават само за да се резервираат број на кундури, за кој термин ќе доаѓаат. Значи, за тоа е потребна најава на тренингот. Ме интересира дали да речеме со еве за дамите особено кои што се вклучуваат во овие часови кои што ги имате како што кажавте 4 пати неделно, здраве да. Боже 5. Имате програма за храна, на пример која што им ја давате, мер баш да имаат избалансиран месечна програма која што не знам ќе кореспондира со добра исхрана и така натаму. Давате совети во тој поглед? Па да, со углед на тоа што веќе јас 6 и пол години работам како советник за исхрана. Имам доста искуство, значи со клиенти од претходно, им давам совети на девојките, значи они нели што се заинтересирани. Така да сега поготово ова бикини боди челенџот ќе биде појак акцент удрани на исхраната, затоа што нели за добар резултат дефинитивно не е потребно само спорт, него треба исхрана. И затоа топење на целулите маси, да, дефинитивно ќе се внимава на исхраната. Ако дамите се во бикини со што би биле мажите? Со куси шортеви како? Значи тоа е единствено ќе биде челенџот само за жени. Така? А случајно ако се како ти може да бидеш машкиот тренер и да си оформиш нова група. Ќе ја земи лицензата само за да гледаме бикини. Да, може натпревар да направи. Кога почнува бикини програмата Здравје Боже? На 15 март.
Каде. Инаку, ние ќе бидеме расположени да наградиме дел од нашата публика, но тоа ќе го направиме на нашата Facebook фан страна Утринска на Телма со Македонска подршка. Ни треба двајца момци или еден дечко, како рековме? Еден дечко кој што ќе дојде на 2-3. Кој што ќе дојде и се откаже после на првиот. Да не се откаже. Јас мислам дека ќе биде уживање. Колку да речеме сега моментално број програмата на Kangoo Jump Skywars? Сега моментално се 10 до 12 девојки. Во континуитет кој што имаат баш часови за час, онака. Не се откажуваат. Добро, одлично. Ќе наградуваме веднаш. Знаеш што? Тоа ќе го направиме на Facebook, но јас мислам се надевам дека ќе мотивираме некој млад дечко. Не мора да е млад, така може и не мора да е млад. Програмата на мината треба да е физички активен. За луѓе од 6 до над 90 години. Значи нема лимит за секој кој што се чувствува или кој најмладиот член има дечиња? Па има дечиња, со тоа што сега моментално во мојата група најмлади се 15 години. Замислете, поминува 14 минути нашиот разговор, јас мислам дека повторно да им понудиме уште едно скокање. Што велите на гледачите, така да се одјавиме, Цеце, а? Ајде, само ќе треба Саша да се организираме. Да. Ке најавуваме скокање уште едно. Да, уште едно. Зас, ние ќе им помогнеме на девојките, а тука ќе се... Ете, само да не падне леле прашање како ќе станеме. Ќе биде повторно предизвик. Ништо одрежа, ќе замолиме сега повторно, ако не... Рики Мартин, зошто не? Одлична беше, мислам, дека музиката. Да. Повторно ќе споменеме, најдете ги Kangoo Jumps на Facebook за сите оние дами, па сега и господи ќе испровоцираме од 6 па се до 90. Нема лимит за годините, само треба добра забава и авантура. Ние вежби на повисоко ниво. Ајде. Сега одиме со ваши инструкции. Почнуваме. Un pasito para atrás.